Почитувани сограѓани, на самиот почеток од мојот мандат беше реализиран проект Моја Општина. За прв пат се имплементираше проект од ваков тип во нашата држава. Проект за многу кратко време беше позитивно прифатен од сите нас. Нашето кавадар си е поделено на реони и секој реон си има свој Општинар. Со ова ја доближивме Општината до народот. Направивме отворена Општина за сите вас. Преку мој Општинар секојдневно стигнуваат до службите сите ваши барања и проблеми, а потоа се решаваат во најбрз можен рок. Од пилот проект, мој Општинар стана сектор во Општина Кавадарци, преку кој Општинарите имаат овластувања и оврски да работат во интерес на граѓаните. Изборната програма за изминатиот 4 годишен мандат беше во целост реализирана за помалку од 2,5 години. Но она што е уште поважно е тоа дека преку мој Општинар беа реализирани и голем број проекти надвор од изборната програма. Овој проект, мој Општинар, го прави Кавадарци поразлично и поуспешно од другите општини. Целта на мој Општинар за наредниот период е продолжување на успешната работа, доквалификација на тимот и едукација, со поголеми овластувања во рамките на нивната работа и уште многу поуспешни завршени проекти. Завршени проекти само во интерес на граѓаните. Завршени проекти за Кавадарци. Кавадарци за сите, број 7 за сите, ви благодарам. Бензинска пумпа, ДМД Ойл.